Влезовите од стамбените згради и неколку паркинг позиции во штипската населба Осми ноември денеска добиваат асфалт. Продолжува реализацијата на програмата за уредување на градежно земјиште, вели градоначалникот Иван Јорданов. Посочи дека по уредувањето на тротоарските површини за оваа улица е предвидена и активноста која се реализира денеска, а одовде ќе продолжат и на улицата Енгелсова. Денес започнуваме со асфалтирање на паркинг позиции и уредување на стамбените влезови, односно на влезовите на стамбените згради. По завршувањето на активностите на булеварот ЈНА, исто така е предвидено тротоарските површини на улица Енгелсова во самата населба Осми ноември да бидат истретирани и влезовите на стамбените згради на улица Енгелсова, така да очекувам до крајот на овој месец, месец ноември, да се завршат сите овие активности кои што се предвидени за една од најурбаните населби во нашиот град, тоа е населбата Осми ноември, кои што се предвидени во програмата за уредување на градежно земјиште. На терен се екипите на јавните претпријатија и економскиот оператор. Јорданов посочи дека тие соодветно ќе одговорат и на одредени комунални потреби и барања на жителите. Апелираше на трпение, додавајќи дека ќе се одговори на барањата во секоја населба или до крајот на оваа или во текот на следната календарска година. Па со години наназад жителите имале потреба од уредување на просторот пред стамбените згради, хортикултурно уредување, поставување на клупи, кастрење на дрвјата кои што се наоѓаат пред стамбените згради, осветлување исто така има одредено барање кое што се надевам дека ќе биде реализирано. Така да ова се комунални потреби на граѓаните кои што се трудиме во рамките на нашите капацитети и можности да ги реализираме. Не само овде, секојдневно во секоја населба, затоа што од она кое што може да го забележат граѓаните дека секојдневно се работи и тие бараат да не бидат изоставени, односно нивната населба да не биде изоставена од активностите кои што ги превземаме. Јас замолувам за трпение, затоа што сите населби се планирани, сите запоставени, руинирани улици, тротоари се планирани. Сум сигурен дека ќе дојде време кога ќе бидат реализирани. За активностите во населба Осми ноември издвоени се неколку милиони денари, но сумата дополнително ќе се утврди со оглед на тоа што активностите сѐ уште траат.